Ја отвараме темата на денот врсничко насилство. Воопшто не е сјајна темата која што во продолжение ја разработуваме, меѓутоа изминативе денови за жал повторно актуелна, затоа што врсничкото насилство никако да запре, иако тоа не се ни само изолирани случаи, она што последно ја вознемири јавноста е моментот што освен што постои булинг и врсничко насилство, прашањето што го поставуваат граѓаните е дали растеме и живееме со нови генерации кои што воопшто немаат емпатија и го немаат тој прв инстинкт кога станува збор да сведочиш на жртва која што доживува врсничко насилство, да не се изреагира во обид да се спаси или заштити. За сето ова во продолжение разговараме со нашата прва гостинка утрово, госпоѓа Александра Нишова, семеен советник и терапевт. Добре дојдовте. Благодарам за поканата. Да почнеме од тоа како дојдовме до момент да живееме и да гледаме нови генерации кои што од она што во последната случка го видовме, може да се забележи дека од толпа деца, млади, никој нема емпатија и никој нема инстинкт да спречи врсничко насилство. Пред се морам да кажам дека ова не е една обична тепачка помеѓу деца, а најпоразително е тоа што толпата од деца или сведоци седеле и не само него навивале и посматрале. Тоа е навистина поразително и кажува со какви вредносни системи растат овие наши млади генерации. Значи, какви вредносни системи? Никакви, скоро емпатичноста да воопшто не ни постои. Знаете, емпатијата прва ја учиме во семејството, па потоа учиме во градинка, училиште и така натака. Понатаму социјалните медиуми видите како се виновни, затоа што со целото секој повторно споделување на содржината, повторно правиме виктимизација на жртвата, го споделуваме видеото и што правиме? Го промовираме и мотивираме насилството. Само за тој контекст да добие повеќе лајкови, повеќе видеа или коментари. Навистина поразително. Социјалните мрежи често служат за да се подига јавната свест и да не се оставаат случаите заборавени, меѓутоа колку споделувањето на ваквите ситуации прекумерно и од онлайн медиумите, меѓутоа и од физичките лица кои што имаат своји социјални мрежи, дава иницијатива за следна таква ситуација. Се согласувам со вас. Видите како социјалните медиуми се меѓ со две острици. Од една страна многу корисно можеме да ги користиме доколку овој материјал би бил промовиран едукативно и се говори за последиците и по жртвата и по општествено говорам. Понатаму добро би било кога би оделе во таа насока да потенцираме кои се последиците, дека не е добро и така натака. Од друга страна, како што кажав, со секое повторно споделување, шерување на таа содржина, акцентот и вниманието го ставаме на самото насилство. Односно акцентот е насилството. Колку сум ја понасилен и подоминантен, толку сум пофрајер, толку сум покул, толку сум подобар и така натака. Младите тоа го воспримаат, знаете, и се пресликуваат и се идентификуваат едни со други. Меѓу другото, самото прашање, како кажавте, зошто можеби младите не реагирале, постојат повеќе причини. Првенствено да не они утре бидат жртва, да не они бидат утре снимани. Меѓу другото ќе кажат, види, јас реагирав, го спасив девојчето или реагирав, јас не сум кул, јас сум ваков, јас сум таков. Значи ефектот на публика, нели? Господин Нишовска, каде погрешив? Кој е тој момент каде што треба да пресечеме и да кажеме да излеземе, односно да го прекинеме тој магичен круг кој очигледно дека некако не запира? Се согласувам. Значи треба повеќе фактори да се вклучат. Пред се прво е семејството. Социјализацијата да не се повторуваме, нели поступати сите знаеме дека почнува прво во семејството. Денеска наместо ќе се врати детето од училиште да го прашате што доби по математика, како помина, прашете како мина денот, како беше ти, како беа твоите другари, дали некој беше осамен, оставен настрана, дали некој беше навреден. Треба да се говори, емпатијата се учи. Се учи прво дома, а потоа на улица. И на социјалните мрежи. Образовни системи, јас колку што имам информации, скандинавските земји почнаа дури воведување на час по емпатија. Видете, образовниот систем, ја не го видувам никого, стана навистина само образовен, да пренесува знаење и вештини, но не и воспитување. Воспитувањето е денеска оставено единствено на родителите. А немаат време. А родителите се под огромен притисок, сите живееме во динамично време, каде што се бориме за финанси и никако родителството денеска се сведува само на обезбедување на базичните потреби на детето. Говорам облека, храна. Многу малку време останува за воспитување, да говориме за релации, односи, да ги учиме децата како правилно да ги разрешуваат конфликтите, не со насилство, со говор, со јазик. Ние луѓето го имаме најмокното орудие, нели говорат. Кога имаме, само се извинувам на оваа тема, доминантен пример ми е
разликата помеѓу нашата генерација кога се одеше на родителска, Така е. ние секогаш не бевме, ние бевме виновни. Така е. Сега е Се обратно. согласувам. Значи сега родителите и тука е тој мислам дека е еден од тие моменти кои му даваат оган, односно масло во огнот на Се целиот овој согласувам. проблем. Со вас сакате да кажете дека родителите ги храбрат Колку децата поддршка да треба да не ги имаат почитуваат авторитетите. Тоа. Точно, семејството е првото место каде што учиме што е моќ, Така. што е доминација, што е почит, што е разбирање, што е слога. Убаво кажавте, нашите генерации, можеби по старите времената учевме за солидарност, учевме за емпатија, имавме и предмети во училиште директно во наставата, ги вежбавме помеѓу себе, како да ви кажам, групи деца надвор кога игравме топки или жмурки, кога едното ќе паднеше, не му се смеевме, сите претрчувавме да помогнеме. Сега читаме на социјалните мрежи реакции и коментари, особено по вакви ситуации како неделава, и коментарите се во голем дел дека коренот секогаш потекнува од семејството. Колку тука игра улога тоа што, како што кажавте, родителите немаат доволно време, се трудат да ги обезбедат основните потреби, но и да имаат децата набиена агенда од наутро во училишните клупи, а потоа со сите тие активности кои што се дополнителна настава или притисоци за можеби спорт кој што детето не го сака во тој момент, но е наложено од дома. Тоа што развива? Развива отпор, развива насилство, агресија развива. Зашто? Јас разбирам, родителите се амбициозни, сакат можеби и своите соништа нереализирани да ги реализираат преку децата, не навредувам никого и тоа е сосема во ред, но забораваме дека децата се деца и дека детството е толку многу кратко, има работи кои што треба да бидат исполнети, да, и училиштето, и хобите, и обврските, ама не мора на се да се оди, нели? Зошто да се како кажам, напрега тоа дете? Зошто тоа младо можеше да се пренапрега? Меѓутоа, тука и системот веројатно мора да реагира со оглед на тоа дека морам да ја прочитам информацијата, нема одговорност за родителите на насилниците кои брутално претепаа девојче во Штип, тоа е последната информација од вчера. Ето таму, Што тука треба да почне. Значи треба. Кој е одговорен за детето? Родителот. Така е. Значи родителот. До неговото полнолетство секој родител е одговорен за своето дете. Како доаѓаме до ситуација да родителите занемаруваат или не препознаваат кај своето дете дека можеби во одредена ситуација би бил баш неговото дете оно кое што предизвикува булинг и насилство? Така. Јас не можам да ги ставам нели во еден кош сите родители, има родители кои што навистина работат со своите деца, работат на емоционалната интелигенција, работат на вештини на комуникација. Не знам како да кажам, најверојатно или немаат време, или се премногу уморени, или премногу се заморени. Но верувајте, мораме да посветиме внимание на оваа наша млада популација, да говориме, да зборуваме за емпатијата, за сочувството, за помош. Едни кон други. На крајот на криштата ние не живееме сами на овој свет. Сите сме социјални битија и имаме потреба еден од друг. Јас уште еден пример морам да спомнам, тоа е во случајот со Рибникар во Белград, нели Да, имаше конечно да, судски да. епилог што родителите, мене ми се допадна изјавата на родителите на убиените деца, рекоа не е битна казната за родителите, односно годините, должината на казната, колку што се испрати порака дека работите веќе мрднуваат од мртва точка и дека тие се практично одговорните за целиот овој случај. Ги видовме тие транскрипти на пораки кои си ги праќале родителите, односно родителите со детето, што практично доаѓаме до проблемот на целиот изворот на целиот овој проблем. Извинете, сакам само да се дополнам. Например, доколку родители го гледате видеото со вашите деца, коментирајте и зборувајте, објаснете што чувствувало детето во тој момент додека било навредувано, тепано, шлапнато. Ја немам гледано видеото. Зборувајте, објаснувајте и кажувајте. Затоа што следниот пат може вашето дете биде жртва. Да не одиме во тоа да превенираме да имаме жртви, него да идеме во насока да градиме херои. Кој ќе биде херој? Херој ќе биде едно дете доволно да истапи од таа толпа и да каже застанете, тоа не е во ред, да истрча, да повика возрасно лице, да повика службено лице. Тој да се стави на тапет, да се стави на YouTube, да се стави на Facebook и да се велечи. Значи, ние одбираме кој ги правиме херои. Господја Нишкова, само во Нишова, извината. Нема проблем. Во една минута, во однос на жртвата, без разлика за кој случај станува збор, често може да се прочита дека претходно истата жртва била таа која што предизвикува булинг и да е така. Прашањето е ова ли е начинот на Апсолутно не. реванширање? Насилството секогаш раѓа насилство. Не може да роди ништо поубаво и ништо подобро. Агресијата секогаш ќе роди агресија или ќе продуцира агресија.
Наместо тоа, затоа велам, треба да се зборува, да ја вежбаме таа вербална комуникација, да ги вежбаме тие меки вештини, да учиме за емпатијата, за чувствата. Верувајте дека и многу возрастни не знаат да ги препознаат своите чувства, камоли утре да говорат и да го учат, образуваат своето дете за емоциите. Дајте да одвоиме дел во денот, нека биде тоа 10 минути, 15, мислам дека секој од нас може да го одвои тој период, нели? Само кратко, околу психолошките, односно траумите. Така. Ќе успеат ли овие деца да излезат од На прав овие... пат. Со соодветна психолошка помош, стручна помош, семејство, пријатели, вистински пријатели, зборам обкружувањето, како може да се надминат, издигнат и да се издвојат од ова. Секако. Се надевам следното гледање ќе биде на позитивна тема. Благодарам за издвоеното време.